Добро вечер на сите. Ви благодарам за вашето присуство, што го посетувате ова предавање, кој го организираме ние како Сдружение на граѓани Изгрев од Природа. Инаку ова е продолжение на онај серијал кој вече го започнавме таму некаде кон крајот на октомври со тема комплицирани прашања. И на овие прашања побарахме одговори од еминентни предавачи. Па така првото прашање беше дали можеме да веруваме на Библијата или дали Библијата е вистината. Второ прашање беше дали постои апсолутна вистина. Третото прашање беше кога веќе се установи дека имаме апсолутна вистина, дека Библијата е вистината, која се постави беше ако постои Бог, зошто има зло во светот? И како надоврзуваме на сето тоа, четврто прашање беше дали може еден човек да го спаси светот. Сега кога дојдовме до еден заклучок, дека тој што може да го спаси светот е Бог Исус Христос, сега се поставува едно ново прашање, а тоа е прашањето што се испречува помеѓу Тебе и Бог, помеѓу сите нас и Бог, што е тоа што се испречува. И како гостин, и тој што ќе ни одговори на ова прашање, е нашиот гостин од Тексас, Соединените американски држави, доктор Тимотеј Пирс. Инаку е доктор по теологија, Стар Завет. А за превод ќе се погрижи госпожата Билјана Пастор, наша гостинка од Битол. Би ги замолил да... Good evening. It is good to be back with you again. I was here 3 years ago. Овде бев пред 3 години и прекрасно е да се видя повторно со вас. And I wanted to talk a little bit tonight about the barriers that come between us and God sometimes. Вечерва сакам да зборувам малце повеќе. Значи вечерва сакам да зборувам за бариерите кои што доаѓаат помеѓу нас и Бог. A lot of times when people learn that I'm a professor of the Old Testament, многу пати кога луѓето ќе слушнат дека сум професор за Стариот Завет, they will ask me what good is the Old Testament. Тие прашуваат што има добро во Стариот Завет. It has a lot of strange stories in it. Има многу чудни приказни напред. And it can be difficult to understand. И понекогаш е тешко да може да се разбере. Tonight I hope to answer that question. Вечерва се надевам дека ќе можам да одговорам на ова прашање. As I also deal with the question of barriers between us and God. Додека секако се обраќам на прашањето кои се бариерите помеѓу нас и Бог. I want to start with an illustration. Сакам да започнам со една илустрација. Imagine that a repairman comes to your house and knocks on your door. Repairman. Fixes things. Замислете се дека во недела наутро на вашата врата тропа некој мајстор. He is the best at what he does. И тој е најдобриот во она што го прави. But you don't know that there's anything wrong in your house. Но вие воопшто и не знаете дека има нешто што треба да се поправа во вашиот дом. Having him there is of no good to you. Тоа што тој се наоѓа пред вашата врата ви изгледа како да нема смисла. It doesn't matter how skilled he is, you don't have anything to fix or don't know that you have anything to fix. Без оглед на тоа колку е тој вешт или способен во својата работа, вие не сте свесни за тоа дека нешто има дома да се поправа. Well, that's something of how the Old Testament helps us. Во тоа нешто може да ни помогне Стариот Завет. The Old Testament lets us know what needs to be fixed in us. Стариот Завет ни помага да согледаме што се нештата кои што ни се потребни да се поправат во нас. So when Jesus came, така кога Исус доаѓа, the great Savior, големиот Спасител, we can know why he was here. Да можеме да знаеме зошто тој дојде. In the Old Testament, you have a lot of pictures of our sin and God's righteousness.
Во Стариот Завет се наоѓаат многу слики за нашиот грев и за Божјата праведност. There are a lot of things that illustrate that truth when you read the stories of the Old Testament. Многу илустрации ги покажуваат овие нешта додека читате Стариот Завет. Paul tells us in Galatians 3:24. Во Галатјаните 3 глава 24 стих Павле ни кажува that the Old Testament served as a guardian and teacher until Jesus came. Ни кажува дека Стариот Завет ни служи како учител за нештата кои што доаѓаат. И така, законот беше за нас воспитувач во Христа, за да се оправдаме преку верата. So the Old Testament was something that watched over us and taught us about our sin and God's righteousness. Значи Стариот Завет ни беше чувар и учител за нештата кои што требаше да дојдат. Until Jesus could come and deal with the separation between us and God. Се додека Исус не дојде и се справи со одделеноста, значи она што не одделуваше нас и Бог. There are many places where this picture is drawn for us in the Old Testament. Многу места во Стариот Завет е отсликана оваа слика. Where you have different levels of relationship. И таа е отсликана на многу различни нивоа на врски. For instance, you have the food laws. Например, законите за храната. In the food laws there are three groups. Во самите закони за храна има три групи. You have all animals. Значи тоа се сите животни. And you have animals that you could eat. Животните кои се јадат. And then you have animals that were good for sacrifice. И животните кои се за жртва. And you see this picture in other places. You have all people. И оваа слика може да се види и на други места, а тоа е сликата каде што се сите луѓе. Then you had Israel. Потоа Израел. And then you had the priest. И во Израел свештениците. And this was also true in the temple. Ова исто така е вистина и за храмот. You had out here in the orange was the place where everybody could go. Областа каде што е обоена, која што е обоена во портокалово, е местото каде што може да сите луѓе да влезат. Then you had the place where the Israelites could go. А потоа има место каде што можеле само израелците да влезат. And then you had the place where only the priests could go. И потоа местото каде што само свештениците може да влезат. And so this was these pictures again helped us to understand the distance between us and God. И повторно овие слики ни овозможуваат да ја разбереме оддалеченоста, значи просторот кој што беше помеѓу нас и Бог. But that was not the plan from the beginning. Но ова не беше и планот кој што беше од почетокот. In Genesis chapter 1, во Битие првата глава, verses 26 and 27, 26 и 27 стих, we are told that we are made in the image of God. Ни се зборува за тоа дека сме создадени на лик Божји. And there's a lot of things that means. Има многу нешта кои што покажуваат значењето на ова. But one of the biggest things it means is that we were made for a relationship with Him. Но едно од најважните е тоа што ние сме создадени за однос со Бог. Unlike any other creature in existence, we can have relationship with God. За разлика од сите други созданија, човекот е тој кој што може да има однос или врска со Бог. This is emphasized even more in Genesis 2.
Ова уште подобро може да се види во Битие 2 глава. In the descriptions of how God made us. Во описот за начинот на кој Бог нас не создал. It talks about how he shaped us with his fingers. Опишува како Бог го обликуваше човекот со своите прсти. And how he himself breathed life into our lungs. И како самиот Бог вдахна живот во човекот. These are pictures of closeness. Ова се слики на близкост. These are pictures of his concern for us. Ова се слики на грижа, Божјата грижа кон нас. And his love for us. И неговата љубов кон нас. And in that time, man and God walked together without barrier. Во тоа време Бог и човекот чекореа заедно, помеѓу нив немаше никаква бариера. But then we decided that we could do better without him. Но потоа човекот одлучи дека ќе му биде подобро без Бог. And we disobeyed his word. И стана непослушен на неговиот збор. And this disobedience brought division or barriers. Непослушноста донесе бариера. Barriers between each other. И бариерата беше помеѓу човекот, значи помеѓу луѓето. And barriers between us and God. Исто така и помеѓу човекот и Бог. It wasn't that God couldn't be with us. Не дека Бог не сакаше да биде со нас. It was that we couldn't be with him because his holiness would destroy us. Туку повеќе ние не можевме да бидеме со него заради тоа што неговата светост ќе не уништеше. And so from that moment on, God set forth a plan. И заради тоа од тој момент па натаму Бог планираше to reestablish that relationship. За да воспостави повторно оваа врска изгубена. And he started doing things to communicate his desire for that relationship. И тој почна да прави нешта кои што ќе ја објават неговата желба за повторна обнова на врската. At the end of the book of Genesis and the beginning of the book of Exodus, на крајот на книгата Битие и почетокот на Излез, you have God calling out a special people to be his representative. Гледаме како Бог повикува посебни луѓе кои што ги поставува да бидат негови представници. And it's important for us to see that in Exodus God rescues Israel out of Egypt and then gives them the law. И многу е важно да се забележи дека Бог прво го избавува Израел од Египет, а потоа им го дава законот. He didn't give them the law and say, be good first and then I will save you. Тој не им го даде законот и не им рече прво да бидете добри, а потоа јас ќе ве спасам. He saved them and in Exodus 19 called them his special possession. Тој прво ги спаси, ги избави од робството и во Излез 19 ги нарекува посебна негова власнишко имовина. Only then in Exodus 20 and following did he give them the law. И само после тоа тој им го дава законот. And as I said, the law was intended to illustrate our continued need for him. И како што веќе кажав, целта на законот беше да ја покаже нашата постојана потреба од него. And part of that law was the instructions for the temple. Дел од тој закон беа инструкциите за храмот. And so the temple was a picture of his holiness. Така храмот беше слика за неговата светост. You had the Holy of Holies, и таму беше светињата на светињите, which was supposed to be the most holy place ever, his throne room. И всушност тоа место представуваше најсветото место. And outside that Holy of Holies was a veil, a curtain. И надвор од светињата на светињите, значи се наоѓаше една завеса. And only the high priest could go behind that veil. И само највисокиот свештеник можеше да ја помине таа завеса.
And he could only do it once a year. И тоа можеше да го направи само еднаш во годината. And so you have this picture of God's extreme holiness. Така храмот ни представува слика за Божјата светост. It's also a picture of our sin. Но исто така е слика и за нашиот грех. That's why you have the sacrificial altar out here. Затоа што надвор, во местото што го покажа со портокалево, е место каде што се пренесуваа жртвите. And so all of that together is a picture of the barrier between us and Him. Значи, целокупната слика за храмот беше покажување дека постои значи бариера меѓу нас и Бога. The priest served to teach that relationship was the goal. И свештениците во тоа време поучуваа дека врската помеѓу човекот и Бог е целта на човекот. But he could only teach that so much because there were all these reminders of the distance. Но тој можеше тоа да го прави ограничено заради тоа што секогаш постоеше потсетник на оддалеченоста меѓу човекот и Бог. So there had to be something to come and deal with that distance. Заради тоа беше потребно нешто да се случи за да се тргне таа оддалеченост. And that was Jesus. И тоа беше Исус. And so he came and he lived and he taught. Така тој дојде, живееше, поучуваше. And then he was crucified. И потоа беше распнат. And in Matthew, Mark, and Luke, и во Матеј, Марко и Лука, all three tell us that at the moment of his death, сите тројца ни кажуваат дека во моментот на неговата смрт, that this temple veil tore. Таа завеса која што одделуваше светињата на светиите во храмот се раскина. And it tells us that it tore from the top to the bottom. И не се кажува дека таа била раскината од врвот до долу, до земјата. Now the veil was 60 cubits high. Таа завеса била 60 висока, што века некоја. We're not sure what cubit is, so that's why I can't. Значи 60 куби, ама што е тоа куби? But it was several feet. And we know that it was a width wide, a hand width wide. I'm sorry. И се кажува дека е била широка, значи дебела колку една пета. So the curtain was this thick. Значи завесата била толку дебела. So we're talking about something that was higher than the ceiling and thick as my hand. Значи зборуваме за нешто што било повисоко од овој таван овде и дебело колку што е дебела дланката. Not something that any man could tear. Значи тоа не е нешто што било кој би можел самиот да го расцепи, да го скине. And this was God communicating to man. И овој настан сушност е Божјата комуникација на човекот. That Jesus' death removed the barrier between us and Him. Дека смртта на Христос ја отстрани бариерата која што беше помеѓу човекот и Бог. For the first time, we had a chance at that relationship that existed in Genesis being present again. И за прв пат во историјата на човештвото таа врска која што во битие човекот ја има со Бог беше повторно можност. The book of Acts illustrates this as taking place in the early church. И во дела апостолски ни е покажано што се случува во раната црква. You have story after story of barriers falling. Приказна по приказна гледаме како е скршена таа бариера. At Pentecost, the barrier of language disappeared. На денот на Пентекост бариерата на јазикот исчезна. In Acts chapter 10, во дела 10 глава, the food laws are done away with.
се е справено, значи од страната бариерата со храната. And it's interesting that God does away with the food laws. Интересно е тоа што начинот на кој Бог се справува со законите за храна, At the very moment He's doing away with the separation between Israel and Gentile. во истиот момент значи се справува и со разделбата, одделеноста на Израел и оние кои што не беа израелци. But when He tells Peter to take and eat the unclean food, He's also telling Peter to accept Cornelius. Кога Бог му вели на Петар да заколи, да јаде оно што беше нечиста храна, во исто време му вели да го прифати Корнелиус. So this shows us the picture that Jesus dealt with all the barriers. Значи, овде е одсликана сликата како Исус се справува со сите бариери. This is what God came to do. To reestablish that relationship. Тоа е она зошто Бог дојде на оваа земја, да се справи со бариерите и да воспостави повторно врската. The writer of Hebrews illustrates this most clearly for us. Писателот на Евреите најјасно ја отсликува оваа слика In telling us several things about who Jesus is. Со тоа што ни кажува кој Исус е. He tells us Christ is our sacrifice. Тој ни кажува дека Христос е нашата жртва. So Christ deals with our sin. Значи Христос се справи со нашиот грех. And he says in chapter 9 verse 25 and 26, во 9 глава 26 стих ни кажува that Jesus' sacrifice was once and for all. Дека жртвата на Христос е еднаш за секогаш. There was no need to do it all the time like they did in the Old Testament. Повеќе нема потреба да се принесува жртви како што тоа беше во Стариот Завет. He also tells us in chapter 10 verse 20 and 22 Исто така во 10 глава 22 и 23 that Jesus is our new veil. Ни кажува дека Христос е нашата нова завеса. That there are no longer barriers between us and God because Jesus stands in between. Кажува дека повеќе нема бариери помеѓу нас и Бог заради тоа што Христос стои на тоа место. And that no other man can do what Jesus does. И не постои ниту еден друг човек кој што може да го направи она што Исус го направи. No one else stands between us and God except for Jesus. Ни еден друг човек не може да стои помеѓу нас и Бог. To put another person in that position Да се стави друга личност во тоа место is to rob Jesus of that position. Значи да му се одземи на Христос тоа место. To say that he's not enough. И да се каже дека тој не е доволен. And the Bible is clear that he is more than enough. Но Библијата јасно ни зборува дека тој е повеќе од доволен. That's why the veil was torn. И заради тоа всушност и завесата беше раскината. Jesus is our high priest. Христос е нашиот висок свештеник. And because he is our high priest, Hebrews 4 verse 16 tells us that we can enter boldly into God's presence. И бидојќи тој сега е нашиот висок свештеник, во Евреите ни се кажува дека ние можеме да пристапиме смело кон Божиот трон. И така сега слободно пристапуваме кон престолот на благодатта, за да примаме милост и да најдеме благодат за благовремена помош. Now remember, in the Old Testament, сетете се дека во Стариот Завет only the priest could enter into the holy place. Само свештеникот можеше да влезе во светињата на светињите. Now through Jesus, the New Testament tells us we all can enter into the holy place. Сега, преку Исус, Новиот Завет ни кажува дека секој еден од нас може да влезе во светињата на светињите. Why? Зошто? Because when we start a relationship with Jesus, He makes us priests.
Бидејќи кога ние започнуваме врска со Исус Христос, тој нас не прави свештеници. 1 Peter 2:9-10. Прво Петрово 2:1-10. Says this very clearly. Многу јасно го кажува ова. Says, but you as a chosen race, Но вие како избран народ, a royal priesthood, царско свештенство, a holy nation, свет народ, a people for his possession, народ во негова собственост, that you may proclaim the excellencies of him who called you out of darkness да можете да ја кажувате неговата светост, into his светост на marvelous, тој кој што ве повика од темнина into his marvelous light. во неговата прекрасна светлина. Once you were not a people, Еднаш вие не бевте народ, but now you are God's people. но сега сте Божиот народ. Once you had not received mercy, Еднаш порано не бевте во милоста, but now you have received mercy. но сега примивте милост. Peter here is saying that those who come to Christ, whether they're Israelite or Jew, or Gentile, they all become priests. Петар овде кажува дека еднаш кога човекот ќе дојде кај Христос, без разлика на тоа дали тој е израелец или не израелец, станува свештеник. Once we were separated, but now we have mercy. Еднаш порано бевме одделени од Бог, но сега примивме милост. And so I ask you, what is the barrier between you and God? И сега јас вас ве прашувам, каква бариера има меѓу вас и Бог? Is it tradition? Дали тоа е традицијата? Tradition can be good, Традицијата може да биде добра, but it can also be a barrier if you let it. но исто така може да биде и бариера ако го дозволите тоа. Is it sin? Дали тоа е гревот? Sin is never good. Гревот никогаш не е добар. But it also creates a barrier. И тоа е оној кој што ја создава самата бариера. But Christ provides a way to deal with all those things. Но Христос обезбеди начин со кој што може да се справи со сите тие нешта. He invites you to a relationship with God. Тој ве поканува на една врска со Бог. He invites you to understand God. Ве поканува да можете да имате разбирање за Бог. And you don't do this by any human mediator. И тоа не можете да го направите со било каков посредник, човечки посредник. As the writer of Hebrews says, Christ is the only mediator. Како што посланието до евреите кажува, Христос е единствениот посредник. He has done all that is necessary. Тој го направи се она што беше потребно. You can't earn your way in. Самите не можеме да заработиме влезот, да го заработиме влезот до Бог. You simply accept His free gift. Единствено што можеме е да го примиме како бесплатен подарок. So the Old Testament teaches us that we have a barrier. Значи Стариот Завет не учи дека има бариера, so that we can understand when Jesus came to fix it, what He came to fix. За да можеме да разбереме кога Исус дојде, што е тоа што тој дојде да го поправи. The question is, will we respond to His offer? И прашањето е дали ние ќе одговориме на неговата понуда. And let the repairman do his job. И да му дозволиме на мајсторот да си ја направи својата работа. Уште еднаш благодарам за Тим и за Билјана, за прекрасниот превод. И на сето ова, за овие бариери кон Господ. Барем за ова што денеска се случува, јас би се надоврзал од една статистика која статистичарите имаат утврдено. Која заповед на Бог е најмногу напишана во Библијата? Значи, ако погледнеме таму, некој добро изглед, не греши, не убивај, не противодействај, тоа е не плаши се. Таа стои негде 365 пати запишана во Библијата. Значи, стравот е најголемата препрека ментално, и како што кажа и Тим,
дека сите ние треба да бидеме пастори, сите треба да бидеме учители и ученици Христови. И Бог нас сите не лjubi. И благодарам му се.